Počitovani gledači, dobrovečer. 755. emisija Sportsko studio na Sitel 3 i Sitel kanal. Не сме во Лас Вегас, убави инсерти од Лас Вегас, од светското првенство во борење. Меѓутоа сме на домашна сцена. Ќе разговараме за борењето, што направивме во Лас Вегас, дали го покоцкавме оно што го градевме со години или не. Лас Вегас на сите вас ви е познато. Нашата селекција беше на светското првенство во Лас Вегас, но за жал, уште во првите борби отпадна. Ќе направиме една целосна анализа, помина недела дена, истото онака како што направивме и за кошарката, меѓутоа и за сите спортови, само со вистината, со сите примери, отворено да зборуваме што можеме да направиме и на она што се случило лошо, да биде уште подобро, или пак да направиме некои резови кои што навистина ќе тргнат кон убавината на овој спорт. А овој спорт е еден од најстарите македонски спортови кои што се негува со години, длабоки се неговите корени, нема да зборуваме за историјата на македонското борење, меѓутоа македонското борење донесе големи слави, големи резултати на Македонија во незината афирмација. Знаеме дека и на олимпијадите кај што се организираше мораше да има по еден борач, но за жал последните две олимпијади, односно олимпијата во Лондон, немавме наш представник. Вечерашни гости во спортското студио се токму луѓето кои што го граде македонското борење, кои што го граде, меѓутоа и кои што информира за сите резултати кои што ги постигнува македонското борење. Од десната страна е доктор професор Ванчо Цифриганец. Не сакам многу да зборувам за него, можам само да кажам дека човекот кој што се обучи мјака пред 20 години, ни е донесе најголемата радост во македонското прво борење, станавме светски првоци. А како ќе видите во текот на емисијата? Веднаш до него е мојот ценет колега Зоран Михајлов, кој што постојано е со борењето. Има колеги кои што го следат борењето, да го спомнеме само Павле Дамјанов, за оние постарите, кој што беше на вистина еден аналитичар, еден човек кој што го сакаше борењето. А веднаш тука да ги спомнам Киро Манев и многу други кои што знаат да го следат овој спорт. Од левата страна е екс-председателот на Борачката федерација и борач, кој што исто така донесе многу резултати во својот настав како борач, Чедо Николовски. И верувам дека ќе стане неговата смена точно пред Лас Вегас се настапи, а како председател по 16 години повторно се врати Ванчо Цифриганец. Веднаш до него е и Страшо Глигоров, некогашен селектор на македонската борачка репрезентација, доктор професор, човек кој што е во борењето, но еве неколку години како да чувствуваме дека е надор од борењето. Тоа ќе бидат луѓето кои што ќе зборуваат за борењето, меѓутоа имаме исто така снимени материјали, исто така од борењето, па во текот на емисијата, драги гледачи, ќе имате можност, останете покрај малите екрани, да чуете и разберете се што се случува во нашиот најтрофеен, би рекол, спорт борењето. Предлагам да го чуеме првиот прилог. Трајче Димков, човек од борењето, се радувавме на оние ваши борби, се сеќаваме, кога се боревте за Балканен спотот, за нашата реместација. Голем благодет донесе во тоа време борењето. Меѓутоа, се ќе ве прашам од еден друг аспект. Бевте во Лас Вегас, на светското првенство во борење. Меѓутоа, бевте како делегат на новата постава на управниот одбор на Федерацијата на Македонија или бевте како представник водство на борачката реместација? Јасно, тој управен, прв управен одбор не учествував, има поврски во парламентот и тога се донел одлука дека треба да учествувам на конгресниот, на календарниот конгрес кој се одржува во Лас Вегас еден ден порано на 6 значи септември пред почетокот на светското првенство. Така да ми падна честа, меѓутоа е врз основа на еден континуитет, сакам да ве потсетам, бидејќи јас пред две години со Насе Насев ние бевме на конгресот во Москва, кога господин Лалович Ненад беше избран. Која година тоа беше?
Значи сега 2013 година ми се чини, сега да не со годините само да не сгрешам, меѓу тоа ми чини дека моментот кога првпат го назначи Лалович да биде председател на Светската борачка федерација. Веќе наредната година во Узбекистан, тоа е минатата година, исто така по покана на господин Цено Зенов исто учествував, каде што се потврди фактички Лалович Ненад и стана официјално представник и се бираше новото раководство на бирото на Светската борачка федерација. Така во еден таков континуитет започнавме, идејата беше да се помогне на македонското борење. Од тие разговори тогаш и со нас е заедно и јас, продолжувајќи ги со Цено, веќе неколку пати бев и разговара во Софија, се произлезе дека на Македонија треба помош. Знаев дека имаме проблеми и побарав едно стручно лице, ние кое во моментов го имаме, тоа е Никола Корнеев, тренер од Украина со руско потекло, и тој работи во Македонија една година, меѓу тоа лоциран е во Штип и тука на некој начин тој направи еден семинар, одеше на подготовки со борачите, бидејќи дел од репрезентативците, моментално како што беа четворица, тројца беа од Балканци, и многу беше логично да биде тој тук. Меѓу тоа, од сето тоа произлезе и еден проект за центар за борење. Сега може би себично, меѓу тоа го побарав да биде во Штип, бидејќи некако Лирија тука прави еден прекрасен центар и можеме да ги пофалиме борачите и раководството на Лирија, бидејќи... Меѓу тоа, прашањето е вашето присуство во Лас Вегас. Да. За ова веќе зборувавме во една емисија, знаеме дека направивте големи напори. Вашето присуство во Лас Вегас. Првото беше поставено прашањето како делегат на новото раководство или како водач на репрезентација? Бидејќи од предходно беше составен списокот и на репрезентативци и на лица кои ќе патуваат, беше назначен Бетин Вранези, аз како што знам сега, може би има и други информации. Меѓутоа, вие бевте и во предходното раководство. Бев како председател на стручниот совет, меѓутоа пред две години поднесов оставка. Така да сега Тодоро Славче е тамо председател, јас еден подолг период тие две години не бев, затоа што имаше некоја размислување дека може би со мојата функција политичка така натака правам некое влијание и тука одлучив дека може би не треба да бидам, меѓутоа на некој начин знаев да кажам затоа што сметам дека можам да дадам придонес во тој дел. Меѓутоа јас во улога на представник на Македонската борачка федерација учествував на календарниот конгрес над кој што се презентира некаде повеќе од 15 видео презентации за следната година, 2016 година, како представник за организација на првенствата, каде што се потврдија тие првенства и кои што ќе бидат земени во предвид за наредната година. И воедно Македонија аплицираше за Европско првенство за кадети за 2017 година. Ја потврди организацијата на македонскиот бисер, кој треба традиционално се одржува сека година и до година имаме јубилеј од 40 години од почетокот на струшкиот бисер. И воедно се потврдија датумите и местата каде што предходно се знае за учество на квалификационите надпревари. А тоа се квалификацијските норми, значи ова едно беше од тие каде што ние не направивме добар успех, значи за жал. Тоа беше прашањето, да, како го оценувате Лас Вегас? Да ви кажам, значи Европското првенство во Белград ќе биде едно од квалификациите, значи турнир првсветски во Монголија во Улан-Батор и веќе третиот квалификационен турнир ќе биде во Истанбул во Турција. Прашањето е како го оценувате нашето учество на светското првенство во борење во Лас Вегас? Па види, не беше добар настапот, реално да кажам, меѓуто јас искрен да бидам, јас не успев да ги гледам над преварите. Бидејќи мојата улога беше да учествувам на конгресот во Фила, требаше и порано да се дојдам, меѓутоа поради неможност со врските и со картите да се вратам назад, јас успеав само да го гледам борењето во грчко-римски стил, борењето во жени и фатив една категорија 65 килограми од словен стил. Така да настапот бе во авион и не успев да го видам баш тогаш кога нашите борачи настапува, според тоа што прочитав и според тоа што медиумите кажуваат дека не бил добар настапот и според резултатите условно кои нашите борачи ги постигна, според бодовите кои ги освоиле или не ги освоиле, се гледа дека тој успех не е добар и мислам дека треба да се работи уште повеќе на нив. Местото на Дејан Богданов, тој е ваш борач од Балканец, беше цело време на подготовките, меѓутоа во последно време го снема. Дали имаше место за Дејан Богданов, според ваше мислење, не како председател на Балкаництоку, како стручњак во сегашниот состав? За Дејан секогаш има место. Значи, Дејан е еден од најквалитетните млади наши борачи и јас можам да кажам дека Дејан јас го открив.
Значи буквално преку некој роднина на Лјупчо Јарев ми дојде и вика има две деца прекрасни, Дејан и Виктор Богданов, прекрасни браќа, вика сакам да тренират. Буквално отидов од дома преку нивниот наставник по физичко воспитување, ги донесов и првите чекори со мене и првите успеси се постигнати со мене. Јас ми е жал што се случи ова со Дејан, има и некои превирени во Балканец и тука има некоја грешка, миги тоа има недоразбирање и недоволни информации, мислам дезинформации во целата работа. Значи јас не можам сопствените резултати и оно што сум го направил да го негирам и да не го сакам. Меѓутоа имаше еден проблем во делот на неговите настапи и мислам дека одлуката за негов настап или не, не ја донесов јас. Бидејќи Олимпискиот комитет, не го мешаме него сега тука, бидејќи најмалку е тој виновен и помага многу. Меѓутоа имаше представник од Олимпискиот комитет во Лас Вегас. Која беше неговата улога? Јас изборев со господинот Богоевски, едноставно бидејќи имаше многу превирење, многу кажувам, вика сакав лично да го видам квалитетот на борачите какво што е. Превирење. Па самите промени што се случија во однос, да речеме, нели беше Чедо, па сега имаме ново раководство така натака, меѓутоа сакам да ви кажам. Ама прашањето во Лас Вегас требаше да го види тоа превирење или тука на домашен терен. Само дозволете да ви одговорам, ќе се вратам и на тоа прашање. Значи што се случува да знаете? Кога Македонија ланската година учествува на Европското првенство со четворица порачи еден грчкински, ние фактички тука сме се ги зацементирали можности за учесници на тук. Е сега што се случи? Бидејќи ние овме тројца олимписки стипендисти, а тоа се Јасир Желари, Митров Дејан и Данов Бобан, Богданов Дејан тука беше некаде и фактички местото негово, јас како што знам, го зема Зубиров, кој постигна исклучително добар резултат на Европското првенство за младинци до 23 години, за борачи. Тоа е еден нов ранг на надпреварување кој се постигна ова година. И всушност, ние и да сакавме на Светското првенство, значи да отпатува некој друг, дали Дејан или некој друг, не можеше бидејќи бевме врзани со таа бројка. Еден во Грчкорински и четири во Слободен стел. И таа одлука беше донесена многу порано, значи новото раководство. Јас ви гарантирам дека немаше улога во донесувањето бидејќи тие листи за светско првенство, па за Америка и визи едно друго се прават многу порано. Не обвинувам ми старото раководство, меѓутоа немаше можност повеќе тоа се направи. Меѓутоа, господин Димков, само прашање. Има можност, бидејќи квалификациите и можноста за следните овие турнири, секој да се најде. Ќе имаме изборно првенство, ќе имаме државни првенства, каде секој ќе може да се најде и да се најде на тие турнири и да се ја бара нормата за Олимпијадата. Јас им посакувам да сите тие, значи да се спремат, да не барат вина во никој друг, туку едноставно сите секогаш треба и во себе си да се погледнеме дека само критични да бидеме и има шанси на следните три првенства да ја барат таа шанса, меѓутоа пред се мора да учествуваат на домашните првенства, да не ги игнорираат, па бидејќи голем дел од нашите боричи не учествуваат таму и после зошто не се нашло некој таму. Значи, мора ми прашањето за учеството на директорот на Олимписки комитет во Лас Вегас, рековте да ги согледа состојбите во борењето, бидејќи беа нарушени и предодржувањето на водреното собрание, па и сега после Лас Вегас. Дали треба ние да патуваме надвор да ги бараме проблемите или на домашна маса? Не, сега, Боговски е прекрасен, Топурковски со така. Не зборувам за личноста, да, за спортистите. Ве прашувам дали за решенијата домашни ќе ги барате во станот на вашиот комшија. Значи, види, сепак ќе треба него да го праша за некој работа. Јас мислам дека во рете што дошло. Не е страшно што бил таму, јас огледал со стојбата, видел како и така натака. Меѓутоа сега, еве, оставаме коментари на јавноста и ваши, и на друг. Меѓутоа, во секој случај, мислам дека имаме добра соработка со Олимписки, така ќе продолжи. Дали пребрзавте со организирањето на водредното собрание, бидејќи требаше да се почека, да заврши Лас Вегас? Ја не гледам никаква вина во Ванчо Чифлиганец, меѓутоа не подготвен со ова сето што го зборувате, што постоело во Борачката Федерација. Се спонуваат криминални работи и така натака. Дали се пребрза или не? Прво, иницијативата за воредно собрание не е моја ни на никој друг, едноставно група на спортски клубови, пред се во Борачки клуб Вартар. За жал, може би тука најтешко кога е мене од Балкан. Прашањето да, повторно. Ја барам од вас, значи, конкретен одговор. Дали требаше да се причека да заврши Лас Вегас, бидејќи проверен човек, најдовте, и јас се слагам дека Ванчо Чифлиганец донесе големи благодети на македонското борење заедно со вас и со останатите. Требаше така брз чекор да се направи
да се смени сето на што не можевте да го смените. Вие спомнавте дека сето тоа е на старото раководство. Видете, ви кажам. Прво, Чедо нема... Јас Чедо го почитувам. Ние добро се работуваме. Се направи една иницијатива од клубови. Таа трна иницијатива не може да застане. И Чедо, и вие во емисите, и јас сега тврдам, многу пати кажуваме дека Чифликанец е прекрасен и дај Боже да дојде еднаш да го води борењето. Едноставно се случи да побара клубовите и може би, сега тој али ги знае или не ги знае, јас не знам, требало некој да му каже тој што ја направил иницијативата. И едноставно, може би човекот не ги знае состојбите во борењето, јас со него се уште официјално, да речеме, после тоа се немаме сретнато. Еве сега подготвуваме една анализа на борењето, тој ја чека, јас се извинувам што нема ја пратив на време бидејќи има фоврски небе тука и на парламентот. Има собрание се. Има собрание. Меѓутоа, јас сега за скоро време ќе направам, ќе го кажам моите видувања на сите состојби што се тука. Меѓутоа, ние Чедо него напаѓаме. Чедо се изработи работа така што треба, меѓутоа донесовме човек кој ќе биде многу поквалитетен, ќе направи раководство, ќе не обедини сите, меѓутоа се чувствуваше дека во борењето фали малку некоја личност која ќе не обедини. И можеби во тој момент, дали побрзо или не, едноставно се случи. Се спомнува, се шпекулира дека големи криминали имало во борењето, во работењето на старото раководство, каде што бевте и вие, и сегашното раководство. Меѓутоа, има институции кои што треба да го проверат сето тоа, верувам дека извештај треба да даде председателот и тоа требаше да направи на одредено собрание, но на брзена подготвена работа секогаш не ги дават ефектите. Јас не верувам дека нешто имало посебно, јас само може да кажам дека старото раководство многу се мачеше, имаше тешкоти. За жал на крај имаше само една блокирана сметка која Ванчо Чифлиганец ја регулира, значи врати одредени средства кои беа за некој некоја фирма блокирани, платата не беше дадена за Лјупчо Лазаревски кој значи Ванчо тука тоа го направи, можеби и тука тоа преволодуваше дека можеби сметката веќе беше блокирана, не навлегувам. Види, борењето се многу малку пари, никој не направи злоупотреба. Јас ги повикам сите институции баш заради тоа што на некој начин сакам да дојдат таму и да проверат. Заради сите нас, заради јавноста. Некој ме спомнува, ги спомнуваат и борачите во Балканец, така натака. Јас ги повикувам и таму. Точно, и за Балканец ќе ја прашам, значи, каква е состојбата? Состојбата малку е нарушена и таму. Немало осветлување. Не, регулирано е, како што добив информации од, значи ние, еве и денес кога се снима мислен, значи е веќе регулирана таа состојба, има таму еден проблем да ви кажам. Ева не е многу ажурна. И ако случајно ние ја изгубил, според зборовите на председателот, се изгубила сметката и не навремено се платила. И само е недостаток на неорганизираност во делот на сметките, бидејќи само да кажам, мора јавноста да знае. Колев Стојан не е председател во моментов, има малку проблем здравствен. Тоа е под инфузија секој ден оди, има некој здравствен проблем реален. И сега можеме да го обвинуваме. Да, меѓутоа сакаме да кажеме бидејќи заради јавноста. И значи човекот имаше проблеми, не можеше, јас не бев тука, значи во тој дел раководството така како што бидејќи јас сум дел од раководството, ама не сум носител на работата таму. Само ги помагам и давам логистика за се и се што за да можам. И со стручни совети помагам. Си има друго раководство, си работи така натака. И во тој дел сега е регулирано. Јас се надам дека брзо ќе се седат работи, да ги повикам сите тие бидејќи, знаете, во борењето и во Штип секогаш имало некои приказки лево десно, ги повикам. Ако го сакат сите борењето, нека до тие сака да помогнат, повелете, дојдете и работете. Значи, јас можам да помогнам. Значи, еве сега улогата која ми ја даде Ванчо и благодарам за тоа, ми е многу повеќе обврзувачка, бидејќи официјално сум и потпредседател таму на федерацијата. Јас ќе се потрудам максимално се што можам да направам. Го правам тоа и со Ценов, го правам и со Лаловиќ, донесовме тука тренер, правиме центар за борење и тоа е многу важно и мислам дека луѓето ако сакат може да ме искористат, а за се другото можеби сум крив што по 93-та година како тренер досега ги стварав тие борачи и за жал и ден денес истите тие борачи се се уште тие од времето кога јас ги почнав и ги открив. Меѓутоа сега работат и други тренери, има и други селектори, имало и други тренери во Балканец, многу раководство се менуваат. Значи не сум бил јас сам, тоа беше еден тим силен кој работев и даваше резултати. Значи македонското борење и луѓето во борењето може да даат резултати, ама ако бидеме обединети. Јас само да ви се заблагодарам за целиот напор што го правите, не следите, бидејќи ретко кој така сака да ни помогне. Јас не верувам, знам дека со овие напори за унапредување на борењето, меѓутоа, зборевме многу одамна со вас. Дали една институција, друга институција. Основниот проблем е во нас борачите. Ние тука треба да се обединиме, сите на некој начин кои што во својот дел на можностите, да му даде одредени идеи и можност за да го борењето вратиме таму каде што што е и тоа што го зборевте, а тој беше лидер токму на таа екипа за светското првенство, а јас бев дел од тимот за европската титула. Ви благодарам господин Димков на одвоеното време, на она што сакате да постигнете и се надам дека вакви емисии ќе посветиме само на
правецот, да го трасираме и да вратиме убавото нешто во борењето. Се надавам, благодарам. Ванчо Чифлиганец, три кратки прашања и барам три кратки одговора. Улогата на Димков во Лас Вегас, бидејќи во ваше време е пратен, потоа Дејан Богданов, бидејќи, како што кажа, Дејан Богданов бил предвиден, дали новото раководство има врска со Дејан Богданов или не. И третото прашање, кратко, барате извештај од господин Димков, кој извештај, дали од седницата на Конгресот или од борењето во Лас Вегас? Второто прашање ти е на погрешна адреса, тоа е до останатите актери кои биле пред, за Богданов, да. Али за тоа ќе одговорам. Што се однесува до улогата на Трајче Димков, он кажа, беше делегат, бидејќи јас требаше да одам, али да не испадне како нов председател ОДЕВ за да не се прокоментира негативно, затоа што прво новите луѓе, па еве сега старо нов председател, треба да се зафати со изворните, со стратешките, темелните проблеми. Ќе зборуваме за стратешките, да. Јас Трајче го доживев, како он кажа, а секако го доживев и еден представник на репрезентацијата, не мора само Бетим да е представник, еден негов тренер, добро тоа го рече, и Дејан Митров, негов борач, пионер, кадет, младинец, сениор. И така да, улогата што беше Трајче Димков си ја оправда, може би требаше таму да биде покрај Дејан Митров, да се интересира пред одењето, за одењето, зошто не настапи на 65 кг, настапи на 70 и така на тому. Али тоа во овој момент е најнебитно прашање за борењето. Ја мислам дека... Второто прашање за Дејан Митров, јас кога ја посетив репрезентацијата со тренерот Николај и со Могамет Ибрагимов во Радовиш, и јас мислам дека Дејан Богданов ќе настапи. И он рече дека му било кажано, мислам дека тука цитирам сега, не сакам во доменот на спекулации да влегам, дека Чедо му рекол оти ќе настапи над 96 кг, ќе очуеме Дејан Богданов. Али било издвоено, така да не носам за тоа нито врска, нито одговорност, нито јас пред 16,5 години кога си дадов оставка како председател на Борешката федерација, сум составувал репрезентација, составот на репрезентацијата и одењето кој ќе патува, тоа е на личниот тренер клубски, на тренерите и селекторите во репрезентацијата. Најмалку е на членовите на управниот одбор и на, а па на председателот, па воопшто не е тоа. На председателот е да е воде политиката, да е креира и максимално услови да создаде за спортистите, борачите, тренерите, селекторите. Третото прашање ми го одговорите, пошто кажа Димков дека Ванчо Чифлиганец бара извеште. Кој извеште? Не ми даваше да се кажам. Јас барав да го обясни, бидејќи Трајче е една исклучителна спортска личност, спортист. Добро, знаеме за тоа. Борање, јас го, како го доживеам Трајче и корисен обштественик. Него јас Трајче сакаах да ипак ние таму 44:1 изгубивме во поени. Тоа е најслабиот резултат од кој постои борењето. И затоа мислев дека Трајче ќе даде придонес и ќе даде сигурно во извештај, еве и денес го добив. Сакав да видам како он гледа на тоа, зошто борач кој планиран со години, една деценија, на 65 кг, настапува на 70, дали е федерацијата виновна, дали е тренерот, дали е селектор, дали нешто повеќе тражеме ние од борачите тоа што можат. Значи, сакав еден комплетен темелит извештај за репрезентацијата. Дали е делегат или представник на федерацијата, на репрезентацијата, тоа не ме интересираше. Али целосно си оправда Трајче Димков улогата во Лас Вегас. Како може да даде човек извештај за борачите, ако не присуствувал на надпреварот? Еве, колегата Михайлов, да даде извештај од некој надпревар, а не присуствувал на надпреварот. Како го замислувавте тоа? Знаете што? Ние не мора да бидеме присутни. Ние знаеме ги резултатите. Ние сега со ова електроника ги гледаме резултатите. Кој настапува, што настапува. Зар не знаеме ние члените на управниот одбор, или тренерите, или селекторите, зошто еден борач оде на 65,
а настапува на 70. Борачот воопште не е виновен, ние така сме поставили работа во Борачката федерација. Тоа е кардинална работа. Јас на Борачот му реков, ако не настапиш на 65 килограми, со првиот евион да се вратиш. И добро, тоа не е уопште предмет на расправа, ниту ќе тражиме кривица, виновен да биде он. Значи, мораме ние, извинете, господи... Познавајќи ве вас, познавајќи ве вас како човек. Мора да има ред и дисциплина во репрезентацијата. Познавајќи ве вас како човек, како Стопан Свеник, како навистина со сите дела кои што ги направите во државата, заслужувате неголеми признанија. Меѓутоа, не можам да сватам, помогнете ми, како може со напредок на техниката се слагам, во авион тој да ги гледа над преварите и да ве информира. Да или не? Не. Сега не е предмет на анализа Трајче Димков. Затоа што... Трајче Димков си го оправдал своето патување. Предмет на анализа моментално и загрежувачки, како спортист, спортски работник, како добронамерен искрен граѓанин, а најмалку сега како председател зборувам, затоа што уште не се чувствувам јас председател, зошто тој дебакале 44-0. Имаме 4 појачувања. Ќе разговараме. Дозволете се, Чедо Николовски, која беше вашата улога во Лас Вегас? Туристичка или да ги оправдате средствата и оно што ви беше како задача? Дали вие ги гледавте сите надпревари, каде ги гледавте, што направивте? Па јас кратко и јасно како чифлиганец. Јас жалам што се случи тоа. Јас бев таму, значи не бев во делегацијата, мене ми избриша, иако му се кој ви избриша? Не знам кој ми избришал, се јавив на секретарот, не ми се јавуваше, списокот го правеше Славчо Тодоров, му се јавив на Славчо Тодоров. А кој ти стави чело тебе, а ти избришал? Не, ова е емисија што е спортската јавност гледа. Кој те стави на списокот, а кој те избриша? Сега јас сум председател на федерацијата, се уште не сум седнал. Многу сакам да знам кој те стави и кој те избриша. Те молам конкретно. Значи, чедо, најпријателски, кој те стави и кој те избриша? Најпријателски, значи, сакам најпријателски. Најмалку сте виновни вие. Добро. Најмалку сте виновни вие. Се најдоа... Кој е виновни? Најмалку. Најмалку. Кој ти избриша? Не, не, сакам. Ама кој ти избриша? Еве сега да, може да го објаснам. Да само те молам да не упадам во. Не, не, мислам се разговараме, не се разговара. Доброто да бори. Дозволено е. Не, нема проблема. Еве вака. Значи јас на управен одбор бев делегиран да одам таму во како водач на екипата во Лас Вегас. Значи имав извадено виза, имав извадено билет и резервирано таму. Значи како водач на екипата во Лас Вегас. Се покрене иницијатива за разрешување. Значи, бевме кај вас, неколку пати кај вас дојдов, разговаравме за она. Два пати, три пати, не е битно колку. Значи, разговаравме и не беше спорно мојето одење. И сите кажува дека јас треба да одам со екипата за Лас Вегас. Значи, за мене беше се регулирано, мада сите трошоци ги поднесуваше МОК, колку јас што знам. Значи, МОК ја извади и визата... Македонскиот олимписки комитет. Јас сам си ја плати визата, уште пред тоа. Смешниот беше, картата беше платена од овде. Едино што требаше прашањето да видам, е кој ве избриша. Јас го прашав господинот Ванчо Чифлиганец, рече јас не знам и јас не сум те избришал, јас му верувам дека тоа е така. Кој ме избришал, јас не знам. Значи не ме ставија на списокот. Ама чедо. Федерацијата. Чедо. Значи јас не можам да знам кој ме избришал. Федерацијата е широк. Значи момент. Има таму секретар. Момент. Дали служителката има федерацијата генерален секретар, има председателот, кажа. Значи, некој ви сообщил. Значи, никогаш федерацијата, ако кажувате, тоа е спекулација. Никогаш федерацијата немала генерален секретар. Тоа било стручно лице и стручно лице. Ама, не, одговорете на прашање. Мене, јас, значи, не можам да го добија. Кој ви сообщи вас дека сте бришан? Славчо Тодоров. Значи, Славчо Тодоров, не знам, значи, он ниту е секретар во федерацијата, ниту ништо. А што е тој Славчо Тодоров? Не знам што е... Му помага на Љупчо Лазарски, но тој е председател на стручна комисија на федерацијата, председател на стручна комисија. И тој го правил списокот, пошто Љупчо Лазарски најверојатно не знае да работи компјутер, не знае да комуницира со нели надвор, ми избришал од списокот. Ми кажа по наредба, но кога го прашав, ова искрено го кажувам, дали е Ванчо Чифлиганец, рече не.
А кој го избришемо добро, данас? Добро, зашто? Значи, ова мислам дека ова толку не битно. Битилни бити за еден најстар спорт во светот. Боредито постоело пред да постоја држави. Ние сега зборуваме дали чедо или чифтиганец требало да патуваат луѓе. Чедо, ти треба да се запрашаш кој ти избришил, не ти избришил. Јас сега те прашувам, дали требало ти да патуваш? Друг член на управниот одбор патува, ти патуваш, еве Трајче, по моја наредба да ја представува федерацијата во име на федерацијата, во име на мене и познанството. Зошто него тоа поставиш пратен? Дали воопшто требало да патуваш, Чедо? Кога еден резултат 44-0 или 1, и сега ние го поставуваме прашен, дали Чифлиганец или Чедо? Јас, извини господин Трповски, не сакам да трошам време, кога е во прашање спортот, борењето, дали персонално, лично јас и ти ќе разговариме. Ние треба да разговараме за состојбите во борењето македонско. Па овие се состојбите. Не, ама се, значи тоа ли е суштината, стратегијата на македонската федерација во боре? Дали Чедо некој го избршил? Прво никој не те избршил, само те некој ставил. А кој те ставил? Јас не сум те ставил, Чедо. Не. Гарантирам не сум те ставил, али не сум те избршил, не било кој. Ама што е тоа ли е суштината на борењето? Не, не е суштината. Не е суштината дебакол, Чедо. Суштината тие тројца спортски работници што патуваат, Чедо. Чеки. Тројца спортски работи што патуваат, кошта повеќе неголи 3 месеца двајца врвни спортисти доат на припреми и да не биде 44-0, него да биде 20,10 и така натаму. Значи се работи, јас прифаќам разговор за стратегијата за спас на македонското борење. Не, не, од почеток го ќе кажам, Чедо, може да реплицираме. Македонското борење не постои. Македонското борење е во кал. Зошто се нафативте, господине? Од голема љубов, ентузијазам и сега ќе кажам. Имам обврска и одговорност. Дали чувствувате одговорност? Председател сте вие на Борилска федерација. Да, чувствувам. Дали ќе понесете од морална... Мојата оставка одма е поставена. Јас јавно ќе кажам. Да не зборуваме лично, персонално. Јас сега би напуштил. Оти не сум седнал. Секогаш ќе биде неотповликвалство, ако ние борењето не го извадеме од калта да го мрднеме некој ниво, повисоко ниво. Ако нема таква клима во клубовите, спортистите, спортските работници, судиите, дозволете се, спортските асоцијации, начело со најотговорен, никош нема да ми. Значи, се работи, Чедо, те молам, дајте да дадеме придонес како македонското броје. Тоа и сакам. Па тувај некој да оде. Не, не, тоа и сакам да го кажам. Значи, не, никој не те е изставил ни избришал. Не, Чифлиганец, дозволете. Со цениот респект према борењето. Чедо, ти знаеш, ти се видам. Али доста од политиканство во спорта. Ама не сакам, овде не е политика. Чифлиганец. Нема никаква политика. Добро, политиканство. Ама не, нема ни политиканство овде. Не, ама сега разговараме ние 10 минути. Ама, тоа е најбитно, бе, Чифлиганец, дали е бил или Чедо Николов. Уопште не е битно. Значи, уопште не е битно. Битно е резултатот, битни се припримите, битни се предходни опирот. Не, не, ај само, ама, дозволете, Чифлиганец, ја е водам. Ја е водам, ја е водам, момент, ја е водам. Чифлиганец, дозволете да се изјасни човекот. Не сме во парламент, извинете, вака што ќе речам. Јас имам искуство 15 години, 13 години, не сум во парламент. Молам? Не, не. Момент се. Не, не, те почитувам. Али вие треба за стратегијата, суштината, стратешките цели да ги лоцираме. Оти, јас сум сега некој си, некој председател, сака да слуша што ќе направиме. А јас да се расправам со некој си, дали бил не некој си, мислам Чедо, дали сте избришени, кој те ставил? Ама повторно, Чифлиганец, повторно се, извинете, јас носам одговорността, затоа што луѓето додеа, дојде Македонско Олимписко, дојде многу луѓе со... Еве, господин Чифлиганец, кој го состави списокот? Не, не знам јас кој. Е па чека, значи дозволете ми да објаснам како списокот е составен. Точно. Значи, јас ве еве вака. Значи, на списокот ќе ги прочитам пораките, ќе ги прочитам пораките, значи не само дозволете. Да молам дозволете. Ма ве молам, вистина. Чифлиганец. Не, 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 Чифлиганец. Не, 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 извинете. Не, така се одел, дали се. Ама не, не е битно тоа. Не, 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 луѓе, не. Ве молам, ќе прекинам емисијата, ќе прекинам емисијата ако вака не принципно. Ако не разговараме за стратешките работи. Ама за стратешките работи. За стратешките работи. Можете да напуштите. Не, кажи ми за... Мораме да се... Ајме да се вратиме. Зошто состојбата... Еве вака, дозволите. Ама дали можете да ми дозволите... Момент да кажам два збора. Момент. Не сум нанервиран, драги гледачи. Па јас не сум нервозен. Да е смирам. Господин Чифлиганец, не сакам
во спортското студио да се води ваков диалог. Ја ве почитувам сите кои што сте дојдени во спортското студио, бидејќи 755-то спортско студио, сакам на еден принципиелен начин да се објаснат сите работи не по канцелариите и по колујарите. Затоа што седе кој ќе надвор излеземе, Бошко е виновен, Зоран Михайлов е виновен за борењето. Дајте да рачистиме, а ова се слагам со вас за стратегијата. Имате повеќе пати гостувано во спортското студио, имате способности, имате разум да го доведете борењето онаму каде што сакате. Меѓутоа, вие ве прашувам, дали вие како Ванчо Чифлиганец, како председател, ги знаевте овие состојби во борењето, дали некој ви информира пред одржувањето на вонредното собрание? Бидејќи вонредното собрание немаше ни извештај финансов, немаше ништо, да ви кажам, војна задруга подобро ќе беше организирана. Ве прашувам, дали ги знаете состојбите во федерацијата? Па вие, ако мене ме прашувате, најубавото, гледајќи го резултатот после светското првенство, и секој ден по саат два темелјото поминувам време, не губам, поминувам, за да се надминат состојбите, тоа што се најубаво случило, и тие ентузијасти, спортски работници, иницијативата што ја даде МОК, и да не ги сега бројам сите, да дојде до некоја смена, тоа е најдоброто што се случило во овој момент. Значи, ние ќе сме оделе понатаму. Сега има шанса новото раководство, начело со мене, нешто да измениме. Дали ќе измениме, времето ќе покаже. Иначе, ова е најубавото што се случило. Што се одесува до мојата одговорност, јас редовно собрание ќе имаме, значи ќе се донесе календар, финансов план. Се слагам. Состојбите, тоа што ми викаш, дали ги знаеше имате... во борењето, јас ги знаев состојбите. Состојбите биле такви како што ги знаев. Сега ден со ден како се информирам, запознавам темелито, се многу полоши. Кој ви информира, господин Чифлиганец? Кој ви информира? Па има документација, има резултати. Финансов извештај има понесен? Не, па го барам од финансови извештај за сите трошоци. Сега правиме структура на трошоци, колку денар од спорски е трошен. Дали го дал некоја спорска асоциација или федерацијата, тоа е спорски денар на Македонија. Колку структурата на трошен е за организации, за патрулња, а колку за... Значи, ние сега сакаме да видиме во која состојба реално обективна. Ве молам, само да цитирам, дневниот ред за редовното годишно собрание, го прочитав внимателно, и овде подпишам председател на ФСМ Ванчо Чифлиганец, во кое меѓу другите точки постои извеште за работата на федерацијата од Чедо Николовски. Извеште на комисиите се комплет, значи Чедо Николовски мора да поднесе извеште на редовното годишно собрание. Мене ќе ми биде посебно мило ако ја добиете повторно до вербата на тоа собрание. Јас треба ни да се ставам до верба, мислам, тоа... Нема ние да правиме театар од нашата федерација, јас сум председател, а дали јас ќе продолжам, нема да продолжам, тоа е друго прашање, значи нема да бидеме ние на доверба, не доверба. Ние имаме клучни прашања, горливи, кои треба да ги решаваме во федерацијата. Прво треба тимски да се огледат слабостите, објективни и субјективни. Значи, кога имаме слабости, не се само субјективни. Значи, не се работи за субјективни. Што се однесува до тоа прашање, одма да одговорам се јавно. Одговорете. Тоа беше заклучок од воредното собрание, тоа беше и за мојот почитуван Чедо, мислам нема врска, тоа не разговараме, дека ќе си даде еден детален извештај негов, а заедно, не ја само бил во управниот одбор, значи имало и председателство, имало тренерски, значи еден детален извештај, јас не мислам да бидам внатрешна самоуправна контрола на порано, да, липа УЈПа, значи ќе си го даде извештај компетентни луѓе, значи тоа е за тоа е поставено прашањето, само поставено прашањето каква е состојбата и како да се движиме понатаму, е тоа. Тоа е целта. Меѓутоа, ќе добиете збор. Дајте и на останатите да зборот, бидејќи има некои превирања. Нема превирање. Има превирање, не сте, искрени. Се мора да речи. Искрен. Не сте искрени. Јас овде седам да ради спортот дека... и борењето. Не сте искрени. Дека во федерацијата има луѓе кои што роварат, кои што прават
некои нечесни работи. Да погледнеме на се, на сев. Ваша оцена за последниот настап на нашите борачи во Лас Вегас? Јас немам оцена затоа што тоа, таа програма беше извршена од поранешното раководство и на собранието ова кое Чифлиганец го избавме за председател, му дадовме виза, тие беа веќе резервирале, направиле екипа и така натаму, тие отпатува, резултатите спортски што ги постигнеа се незадоволтени. Кој е виновникот за се ова што се случи во Лас Вегас? Ние сега, поновото раководство, ево така и се договараме на собрание, ќе има анализа една подолго трајна од повеќе време, така да виновник не можеме да окривиме никој, меѓутоа има сигурно виновници и у раководењето, и у струката, и у самите спортисти и така натаму, па на крај краве и у општеството е такво, да не окривуваме никој со анализа, ќе го докажете. Како го оценувате јуниорското европско првенство што се одржа 2013 година во Скопје? Го гледате колку нашите борачи беа подготвени и воопшто финансискиот план за тоа првенство? Ја пред тоа акција да се спроведе, да се организира првенството, бев координатор за да го добиеме првенството. Одев на конгресот, одев на собрани и го добивме првенството со умисла дека тоа првенство ќе ни биде значајно и ќе биде една голема убава подлога за развој на понатомошниот развој на македонското борење. Меѓутоа, на самото првенство како организација беше добро. Меѓутоа, резултатски не направивме никаков резултат, без резултат у сите категории што настапивме. Исто така, и организационно по првенството почна да се нишат ситуациите у борењето, така да ја од тоа првенство наамо немам додирни точки никакво со борењето, затоа што не сакав да учествувам и на крајот се завраши како се завраши, а сега борењето е кандидат да организира уште едно такво првенство, па ќе видиме дали ќе биде. На конгресот тоа го и пријавивме, на календарскиот конгрес, имавме делегат у Лас Вегас од новото раководство и едноставно сметам дека тие првенства се одржуваат прво ради мотивација на нашите млади борачи, мотивација на спортските работници, на тренери, на спортските работници, организирана поставка, на крај крајеве и материално, затоа што сите учесници си платят пансиони како што треба по светскиот ранг на ФИЛА и едноставно од тие првенства треба да има бајди користи. Дел од прашањето одговорите, меѓутоа рековте, после 2013 се разниша темелите на борењето. Ве прашав дали финансиски добро поминавме или со тоа првенство Федерацијата заглави? Па ја мислам дека финансиски сигурно си платиле сите федерации или каме тоа, тука обшто не се умешав и не бев тука после првенството, одма заминав, бев подсутен 2-3 месеца, така да надвор бев у Канада кај фамилијата и така да затоа не водев нити рачун, нити сакав да знам затоа што се виде дека првенството финансиски беше неуспешно. Вас ви избра за почесен председател на боречката организација, меѓутоа на вонредното собрание сега што се одржа, ви избра за спортски директор на федерацијата. Па, да ви кажам... Дали двете функции одат заедно? Да ви кажам, како почесен председател, јас сум подолго време и тоа таа функција не ја користи воопште, фактички не ме користи раководствата што учествува како раководство. А ова што Чифлиганец предложи да видам спортски директор, тоа е само, ја можам да видам координатор, можам да му помогнам прилично, он знае како ја работам и ја знам... Значи советник да бидете, а не спортски директор? Па сега функцијата дали е спортски директор или ја сакав да видам и како каже координатор, ме и тоа не го прифаќам како функција голема која ќе ми значи. Ја можам да ги искоординирам у моите можности, не да идам да тренирам со нив. Е, тоа го прифатив затоа што со председателот едноставно
така, рече дека ја може би не сакам така без тебе и не сакам да сакам заеднички, знае дека сме работеле големи акции, сме правили така. Ја прифатив, ми тоа ќе видиме како ќе ја ќе му дадам што треба. Ќе испрограмирам према ситуацијата. Ќе му дадам можност, ако се вклопат борачите, тренерите, структурите во тој дел, оке, ако не се вклопат, нема да и се меша. Дали избрзавте со организација на вонредното собрание или не? Бидејќи сите прашуваат председател, кој е сега, кој е управен одбор пред одењето во Лас Вегас. Истото тоа го направи Кошарканската федерација, ги знаеме резултатите. Па ја мислам дека ова се спремало спорано, ја не учествувам. Викате се спремало, многумина ВАВС ве спомнува дека главен организатор на сето ова е Насе Насе. Знаете што, мене ме спознуваат и како растурач на Борејенто, ме спомнуваат и како многу моќен и така натаме. Тоа ја стварно не се мешав, може да докажат. Ја се примешав на крајот затоа што кога Чифлиганец рекоа дека ќе бе кандидат, дојдов бев надвор од Скопје тие два месеца, доаѓав состанок со Чифлиганец, така да биде све окей, да не биде натурена работата. Едноставно, клубовето од 17 клуба удреле печат, барале. И тоа се одложи два пати, три пати, меѓутоа, с обзиром дека се заврши летото, усред август, кој ќе го одржи потоа, они сакаа да го држат и по светско првенство. Ми тоа све беше некако тмурно дека избегава да го одржува, така да донесе одлука не ја, нити Чифлиганец, клубовето со подписи, ударени со печати, со све сакаа да го одржат и собранието беше добро организирано затоа што дојдоа сите клубови од Македонија и сите фактори. И не знам зошто. Право собранието му даде на поранешното раководство да се... Меѓутоа имаше и забелешки од Агенцијата за млади и спорт, треба да се направи како според статуто, според правилникот. И добро е сега што организирате редовно собрание. Бидејќи на вонредно собрание, треба да се дадат сите параметри. Дали Чифлиганец ги знаеше сите овие работи кои што сега се истакнуваат? Па ја да ви кажам, ја не ги знаев и тој не ги знаел сите, најверојатно никој не навлегувал у таква анализа, никој не му барал анализа. Ми тоа добивме сигурно сознание дека ќе се направи таква анализа и тоа ќе го држаме на редовно собрание, кој ќе биде под раководство на новото раководство, така да сега ќе се видат кој, кај, што и така натаму, што е направено и како е направено и натаму ќе има други сознанија, други програмски цели и мислам дека лично ја сум убеден дека ќе се створи еден пат, една програма. Ја кажав на собранието дека ова председателство или ова организација може да рачуна за да постигне резултат на новиот олимписки циклус 20-та година за Олимпијата, 20-та година. А сега, ако може да се скористе максимум да направи некој кандидат или да направи, тоа е веќе друга ствар. Дали како координатор, спомнавте, учествувате во составот на борачите кои отпатува во Лас Вегас, дали имаше измени некои советувања, колку беше улогата таму на стариот председател во Лас Вегас и кој беше водач на екипата, бидејќи вие бевте во новото управно тело. Ја ви кажав дека нити координирав, нити реагирав, нити знаев кој ќе отпатува. Сега, после првенството, бидав дека важно по правилата на Светската Федерација требаше да учествува 4 борачи во 4 категории. Тоа се олимписки категории. Меѓутоа, не знаев кој е шеф на патот, кој оди и зошто оди. Едноставно, тоа не беше у мојата надлежност. Ја не се движев, не бев во Скопје тие 3 месеци, затоа што таква е ситуацијата и едноставно отидоа, ние му дозволивме да се одат тие како се планирале. Не се умешавме никој. Олимпискиот комитет... Викате му дозволивме, а претходно реков... Му дозволивме само на собранието и се договоривме да се одат како што планирале. Ништо не му нити одрековме, нити... Меѓуто имаше промени. Какви промени? Во водството и во... Немамо никакви проблеми, само во името... Промени.
промени немаше сега од наша страна, исклучиво Димков Трајче отиде на конгресот кој требаше да оди на нашиот календарски конгрес и тој си отиде посебно од екипата, така да он функција немаше, беше од новото председателство. А исто беше водач на екипата? Не бил водач, обшто. 100% тоа гарантирам дека он не бил водач. Ми тоа знам дека бившиот председател и подпредседател беа у Лас Вегас на првенството. Кој треба да даде извештај од првенството во Лас Вегас? Во Лас Вегас треба да даде извештај тренерот што ги водеше селекторот и шефот на делегацијата. Кој е шеф? Тие си знаат, ја не знам стварно кој е бил. Дали бил председател или подпредседател? Разрешениот председател може да дава... Пошто е разрешен, ме прашува. Па може да даде, дали ќе му се усвои или нема да му се усвои, тоа е негова работа, бил присутен. Вашето мислење како да излеземе од ова кал, што би рекло, на борењето? Моето мислење е така да мислам дека Чифлиганец е искусен прво од борењето, како борач од нашиот спорт, како бивши председател на Бучин, како бивши председател на Борачкиот сојуз на Македонија и сегашен голем спонзор, дека ќе успее да не реорганизира, да не дотера едноставно така со наша помош и дека ќе успееме да појдеме у позитивни ситуации. Дали новиот председател од морална гледна точка треба да даде оставка или не? Зошто да даде оставка? Што направил сега го избравме да даде оставка? Поради што да даде оставка? Тога сме пропадна лептен. Добро, еве, и јас бев за Ванчо Чифлиганец веќе неколку години. Го знаеме неговите резултати што ги постигна. Меѓутоа, мора да направи еден состав на луѓе во правниот одбор, а не на начинот како што беше на водредното собрание. Мислам дека и вие го критикувавте тој начин на избор на управниот одбор. Не, не го критикувавме и тоа... Кога разговаравме во ходникот, рековте дека не се слагат. Не се слагам со тој дел, затоа што таму има и од бившиот управен одбор членове кои се исто така виновни за таа ситуација. Меѓутоа, клубовето се предлага и тој ги прифати, а може да дојде секојаш до промена. Мене функција не ме интересира во овој момент. Ако можам да помогнам, ќе помогнам. И ќе дадам се од себе што можам да биде позитивно за борен. Тоа е мој спорт. Од дете се бавев со спортот, бев спортист, бев борач, бев тренер на Спартак. Ја барам исклучиво резултати врвни. Бев селектор, бев директор на Олимписки комитет. Сега сакам да се уживам со фамилијата и со друштвото. Господин Ванчо, само да ви информираме дека сите од телевизија, спортското, лично јас, стапивме во контакт со селекторот и неговиот подпредседател, но до ден денеска не бе стигнати. А сакавме да бидат и ванези овде, да ги чуеме нивното мислење. Страшо Глигоров, прашање, кој го постави Чедо Николовски за председател? Благодарам. Прво, најпрво сакам да му честитам на храброста на господинот Ванчо Чифлиганец да ја прифати функцијата претседател на Федерацијата на Борачка. Кој го постави Чедо Николовски за претседател на Борачката Федерација? Повторно ве прашувам. Вака, значи, клубовите гласат, и тоа според мене, тој е избран од сивите меринци во Борењето, значи, каде што долги години во нашето Борење случуваат негативни состојби. Доколку го почитате материјалот за иницијативата за водно собрание ќе биде целосно јасно. Не ми одговоривте. Кој го постави Чедо Николовски за председател по трет пат да праша? На собрание се гласа, клубовите гласат. Вие гласавте тога? На собранието? Да. Јас на неколку собрание не сум бил на... Молам? На неколку собрание не сум бил присутен. На неколку собрание. Дали Насе Насев ја зборува вистината од ова што го чувте? Во кој дел? Во целиот дел, дека не учествувал нигде, Насе во подготовките на собрание, во сите работи ови. За ова собрание зборувате? Да. Па добро, за ова собрание јас бев дел во иницијативата. Молам? Јас бев еден од клучните луѓе кои го разбираше... Пак, видете, вие сте полицаец, сте професор, доктор, одговорете како што им барате одговор од студентите, конкретно на прашањето. Вака ќе добиете петка. Значи, ви реков јасно, прецизно и недосмислено. Дали учествуваше Насе во целата работа? Во целата работа не. Не.
Може деломно, не знам јас. Јас си водам своја политика. Вие баравте исто до прашање до премиерот и до Агенцијата за млади и спорт. Испративте писмо за смена на Чедо Николовски. Меѓутоа, немам досега во мојата богата новинарска историја да политиката се меша во средување на некои работи во клубовите. Ние секогаш сме биле политиката надвор од спортот, а вие барате премиерот да ви го реши прашањето во Борачката федерација. Значи, вие не наведувате на погрешен колосек, каде што политиката утре веднаш ќе, вие првите ќе бидете, ќе кажете дека еве политиката не се меша. Значи, ова што го пративте, каков е одговорот од... Вака сега. Не, не, одма, ба, видете. Одговорот, вака... не го знае ни одговорот ние. Одговорот не знаете? Не го знаем. Благодарам. А, вашето мислење за се... Само ако ми дозволите, значи... Краток и јасен. За кое? За кое? За насе-насе. Да, вмешане. От, имам пораки. Вмешане од фактички Европското првенство во Скопје. Вмешане во сите работи. Насе-насе поише патуваше од мене на сите првенства. Тој ми е драг пријател, могу го почитувам. Ако некој го почитувал... Не само дозволи. Ако некој го почитувал, но ја морам да ја кажам вистината. Вие се договорите со мене да ја кажам само вистината. Јас морам да ја кажам вистината. Да, он се мешаше во се. Ебе, пораките ќе ги прочитам, ќе молам да ги прочитам пораки. Но, бе молам пред тоа, само да одговорам која состави екипата. Многу е битно за македонската јавност и за Борење, поготово за почитувањето Ванчо Чиплиганец. Ве молам. Повелите, повелите, се со ме разговарам. Значи, после ќе се вратам на насе. Екипата имаше тројца стипендијанти, право на учество четворица од Слободин и еден грчко-римски стил. Значи, ние, стипендијантите, мораше да одат. Но, јас, кога видов Митров се повреди, јас го носев на лекар и кажав дека Митров не треба да оди. Значи, сите знаат дека Митров не треба да оди. Беше Могамеди Бергамимов, беше Лјузин Врнези, кажа дека ако отиде Митров на светското првенство, ќе го изгубиме за понатаму како борач. Лигаменти повредени и стегнати, констатираше докторот. Тој не тренираше пред она. А беше многу подготвен за европските игри. Зубаиров со скршен прст отиде на европското првенство. Исто кажав дека не на светското првенство. Кажав дека не треба да оди. Јас предложив на еве, значи сум му предложил на Љубиша Пешко, пошто како негов тренер. Љубиша Пешко, не дозволи. Не, само малку. Љубиша Пешко во јуни, значи на 20 јуни. Не треба на европските игри во Баку не треба да оди Зубаиров, треба да оди Богданов. И јас разговарав со Богданов и му понудив Богданов да оди во разговор со селекторот и со некои членови на управниот одбор. Богданов одби затоа што не бил подготвен. И отиде Зубаиров. Зубаиров не беше доволно подготвен, но се избори добро. Имаше Тежоград, се избори добро. Тамо Митров исто се избори на Европските игри добро, беа многу спремни. Никогаш у живото они повише немале подготовки. Значи, он има повише 100 дена подготовки. Што во Бугарија, што тука. Но за жал тие беа двајцата повредени, Дано Бобан исто, значи не требаше по мене, не требаше да оди, но ние немавме избор за Дано Бобан да оди, дали ќе оди или не оди, затоа што он е стипендиран како македонскиот олимписки комитет ќе ги правда парите. Значи, кој одлучи? Јас не знам, ја не можев да одлучам. Значи, ние ги ставивме на список, ние им извадивме визи, но јас кога почна хајката, кога мене ме сменија, значи тука се одлучува новото раководство и селекторот. Тренерот, селекторот, новото раководство. Значи, јас не можам да спознам одговорот зошто они отиште кога тие мене ме сменија на 13-ти, а они отидоа на 5-ти, 6-ти. Значи, имаше скоро месец дена. Значи, јас како можам да одлучам кој треба да оди и како да оди? Подпрашање. Кој учествуваше во разговорите за јуниорското европско првенство околу обезбедувањето? Информации имам, бидејќи беше сменет и директорот на Агенцијата за неуплатените средства. Меѓутоа, кој разговараше со хотел Континентал и Холиде Ин? Дали Насе Насев учествувал во разговори околу цените и се оно што беше потребно? Бидејќи Насе Насев, кај ја од 2013 немам никаква учество. Вака. Значи, разговарахме... Конкретно. Разговарахме јас, Трајче Димков и Бетин Вранези во Континентал. Да? Во Континентал. Затоа после тоа отишло Чебуковски и Насе, барале преку некоја агенција да оне. Ние, каде? Некоја агенција, не знам која агенција, да го организира Европското првенство. Ние договоривме цена што
по мене и по сите логики беше прифатлива цената ово континентал да не Колко ви остана од таа цена? Само еден момент. Значи мораме да знаеме. Има извештај, значи да се не можам сега бројки. Она во Холидејн исто отидов јас пошто ние не можевме да бираме. Беше договорено со ова. Едино ги испунува условите. Континентал, Холидејн. Тие две и Александар Палас. Александар Палас не беше прескуп, не можевме таму да одиме. Отидовме во Холидеј. Значи беше делегацијата и судиите беа сместени во Холидеј. А во Холидеј јас отидов се договара бара најниско што може цени да ни дадат, ни дадоа најниско цена. За да после истото мене, нас се ми го кажа дека исто бил таму и кажале дека не можат пониско цените да ги дадат. Тоа е факт. Значи барате искрено одговарам. Значи, беа сите вклучени. Јас на самото Европско првенство си поднесов оставка. Значи, си поднесов оставка од многу притисоци за тоа. Поднесе оставка Чабуковски, јас ме одма прифатив. На интервенција на нас е Чабуковски се врати. Значи, вршија притисок врз мене. Јас со Ценов, значи Ценов, голем пријател ние на македонското борење, во два саата, па и три саата да разговаравме, но јас сакав да го напуштам Европското првенство, затоа што не можам притисоци да издржам од сите. И сакав да го напуштам, благодарение на Ценов, јас останав. Значи имаше многу трзавици околу Европското првенство. И ова мора да се знае дека на предлог на Борче Боев, фала му на Борче Боев, иако не разговара со мене, не знам од кои причини, и на Александар Пујовски. Заедничкото сметководство, односно двете цециња, не им ги знам презимињата, извинете, цет како цециња ги знам, они ги взимаа парите, ги ставаа во трезор, парите утрето ден се носеа со обезбедување во банка. Значи имам снимки, слики како се парите носени во банка, како они ги примаа. Ниту сум бил во комисија на бројање пари, ниту сум бил во комисија на носење пари, ниту ништо. Исклучиво само сум потпишал. За хотел требало толку, за ваму требало. Овие пари да се префрлаат, за ваму требало оние пари да се префрлаат. Дали институциите на државата имаат направи? Беше УЈПа, се дозволен. За беше УЈПа направи контрола. Јас не сум се мешал во извештајот на после европското првенство на и на изборното и на редовното годишно собрание. Значи не сум се мешал. Дојде ревизија од Агенција за млади спорт, исто направи контрола. Не најдоа многу малку она пари. Дозволе па ние одборење. Дали сте плаќале телефонски сметки на лица кои што не се? Не, мене ми е платена телефонската сметка затоа што мене ми е платена сметката. Една сметка мислам дека ми е платена, постои документи таму. Една му е платена на се и 10.000 денари. Како на се кога вика трошише телефон и се јавуваше и еднаш вика потроши толку пари 10.000 денари, јас му ги дадов во Холидејн. Па како ќе правдате тие пари? Ај ве прашам. Јас му ги дадов парите. Значи морам тоа да го кажам затоа што бараш истина, а мене нонстоп ме нападат. Дозволете само уште една работа. Викате дека не е она. Не, ама не, дозволете, извини, Чепеганец. Извините, молам. Значи, мене ме напаѓаат многу. Значи, јас морам да ја кажам вистината. Не, ама, многу е непријетно. Една исклучителна спортска личност. Насе, плюкаме го овде. Не, плюкаме го. Он само може да помогне на спорта. Абсолутно, јас тоа го викам. Ама што се не бил замешан. Телефонската, дали е платена од таму или ваму? Го ставете тврде. Го ставете го насе. Чепеганец, дозволете, нека испене вистината. Утре не сакам. Не, Боско. Февруар. Февруар, 13 февруар. Насе Лазаревски моги ти работат зад грб. Февруар, насе сака да те смениме. Февруар, насе сака да се видиме. Пораки ќе ви ги кажа. Абе не пукнав те викам од тие бона. Ова е. Остави. Па нема сега да се зборуваме. А не, јас зборувам вистината. Македонското борење. Па ова е баш така македонското борење. Со тебе, извини. Ова вие си го правите на улица Мобед. Дај да научам нешто и јас од тебе. Зошто е толку ниско ниво? Господине Чепеганец, не паѓам на ниско. Не паѓам ниско. Само дозволете. Кој што кажа? Значи, кога исто ова е во пораките, не, исто во пораките пишува дека треба Чепеганец да доде. Ја самиот викам, камо среќа Чепеганец да доде. Борете Чедо. Дај сега да видиме како да тргне македонското борење. Еве ме прашува, не можам јас да одбијам како актуелен претседател. Како да тргне македонското борење? Еве ќе кажам во една многу просто, кратко, за една минута ќе кажа. Дури не се реши институционално. Дури не се ојачат клубовите. Дури градоначалниците не одвојат средства.
Средства не одвоја. Колку сега долже Македонската федерација, знаеш ли? Како, еве се, јас да ја одблокирам. Јас дадов 20.000 евра. Не е важно за... колку сте дали. 10-30, па и јас не сам бунар. Господине Чифлиганец, јас кога дојдов, не се жале, никогаш не кажам. Ема еве прв пат кажам. Не, кажи ми како можеме да ја одблокираме, кажи. Не, 60.000 евра должеше Македонската федерација, јас кога дојдов. Па никому ништо, јас ни прв пат сега го кажам. 60.000 евра должеше. Ама јас не отидов никаде да плачам. А уште една работа, господине Чифлиганец. Јас прво не плачам, не, знаеш. Не, извинувам. Обезбедени се подготовките, уште 40.000 евра од Македонски олимписки комитет преку стипендиите. Првпат има 5 стипендии, односно 3 стипендии цели со уште обезбедени 2 стипендии за борачите, до тоа се околу 40.000. Знам дека вие дадовте многу пари, знам дека ќе дадете извештај на собранието. На собрание ќе дадете извештај финансов. Сакавте да одговорите. Повлете. Не би имам погрешно разбран пред гледачите. Првата работа, ние тој допис што сме го спремале до владата и агенцијата, треба да ни се даде признание. За ова? Да. Дозволите вака. Спортот е еден поголем обществен феномен. Дозволите само малко. Не, може да ми слушате. Не ви дозволам, треба... дайте што. Знам што е спортот во Македонија. Дозволите. Јас спортот да ми држите предавање, знам што е спортот, 47 години. Кои се причините? Спортот, јас во Македонија го гледам... Момент да ви одговорам. Момент се да ви одговорам. Спортот го гледам како огледало на државата, како кислород на државата. Многу ми навика спортот е најдобар амбасадор. Не сакам да го споредувам со некои амбасадори кои што се огрешиле, разбра, и спортот да оставам во та улога. А да ми кажувате за предавање, ја ве почитувам како доктор, професор Страшо Глигоров. Меѓутоа ќе ве прашам, што улогата ваша беше на Олимпијадата во Атина? Која беше улогата? Видите вака сега. Отворено, ве молам, отворено. Дозволите. Значи, прво морам да дадам целосен одговор на едно ваше прашање, бидејќи јас лично сметам дека не согласно вашето, мислам дека не е така. Прво вака, значи, во Република Македонија... Ве прашав конкретно. Дайте, не, сега, професоре, ја, професоре, одговорете да на прашањето. Ќе оставиме едно вакуум. Која беше улогата на Страшо Глигоров во Атина? Реков дека прво сакам да одговорам на првото прашање целосно, за да бидам јасно и прецизно сватен. А по трет пат прашувам, да. И селектор на репутација македонска оборење. Кој беше селектор таму? Јас дали селектор? Вие? Да. Извинете вака, не ви верувам, затоа добро, што вчера ми кажувавте друго, не знам, денеска сега, сосема друго. Сам разочаран таков пристап, ама сега како чесен... може како може ние да направиме една анализа каде што се бориме таа анализа да... Бидете чесен пред гледачите, господин Страшич, видете вака. Мислам дека не е коректно тако писа, да. Бидејќи моите информации, а и вашите информации, лесно е да се гледат од... Кој беше селектор во Атина? Во Атина улогата на селектор ја извршуваше господинот Насен Асев, што е точно. Вие бевте назначен, меѓутоа вие бевте во... гледалиштето, ако можам така да речам. Не, точно. Тоа е погрешна информација. Ајде да погледнеме, уште овој прилог, имаме време за развојот на борењето да зборуваме. Да погледнеме Дејан Богданов. Извини, колега Михајлов. Во борењето доста познат, носител на неколку медали од европските првенства. Меѓутоа, бевте и кандидат за светското првенство во Лас Вегас. Вашата оценка за Лас Вегас, а потоа се она што на вистина борењето го води кон понорот. Па видите, значи за Лас Вегас, значи голема жалост за македонското борење, што не се представивме во најдобар ред, без разлика дали отидов јас или не. Значи така одлучила советот кој беше на борачката федерација претходниот, значи можеби требаше да измените во федерацијата да се десат после светското првенство, поради сега сите постојано... Кој измен мислите да се случи? Измените во председателот, нели, на федерацијата, стручниот штаб, пошто за моето, што не отидов, значи никој не е зел одговорност, немав никој до сега не ми е кажал зошто не би отидел. Бидеќи, а бевте на... Значи, бев на подготовки од Европското првенство од Азербејджан, исто така не отпатував и на Европското, поради не бев и спуштен во за допинг контрол.
Значи после тоа ми кажа дека се подготвуваш за светското, значи ти си кандидатот, ние те веќе чуваме. Кој ти го каже тоа? Значи Чедо Николовски не кажа, исто тук слушаше и селекторот Врнези, значи и тој знаеше човекот дека постојано беше со мен на подготовките, значи ми помагаше таму постојано. И јас знам самиот дека ќе се спремам на светско првенство, бев повикан за виза, ми дадеа виза. Бев на подготовки во Бугарија, учествував на Дан Колов се борев, значи исто. И кој ти сообщи дека не треба да одиш? Па значи кога се врнавме од подготовките од Бугарија, значи продолжи подготовките во Радовиш и 4 дена пред заминувањето, значи беа се собрале стручниот новиот стручен штаб и ми кај нови. Значи имаше беше Могомет Ибрагимов, свака част човекот е голем спортист, но тој ништо не можеше во последен момент да направи бидејќи сета работа беше направена 2 месеца пред тоа. Значи листата беше пуштена кои ќе учествуваат, кои ќе бидат пријавени, значи беа извадени картите, значи се беше предвреме подготвено. Само човекот со голема жалост ми каже, вика Дејан, не знам што да ти кажам. Единствено што можам да ти помогнам, вика ако сакаш да одеш, вика да гледаш, вика, значи не можеш да се бореш, вика. Се е веќе пуштено, јас знам дека требаше до последен момент да се бориш, ние те планиравме, но ете сега кога ни пристигна картите, вика, кога ни пристигна кое се пријавени, вика, за жалост, вика. Кој е замати целата работа? Па види, се уште точно не знаеме кој е заматил работата, значи јас немав некоја поддршка и од боречил клуб Балканец, бидејќи секој клуб си има нели свој таму како представник кој треба да го представува. Значи, еве вие го имате Димков. Значи ние го имавме Димков, значи мене не ми е криво што не ми отпатувал, ако ми беше кажано 3 месеца, 4 предходно, значи Богданов повеќе не ни требаше во нашата репрезентација поради тие и тие причини. Значи јас не би се лутал нели ако има некој си подобар квалитет, но мене ми е криво што воносиме полош квалитет, разбира. Значи ние одеме на повредени. Па види се, тоа се дешва нели повредата за Митров, значи никој не е сакал никој да се повреди, но пример збораме за 125 килограми човекот не може да стане државен првак, а е љубимец на некој од стручниот штаб и еве ние го носиме по не знам по 10-ти пат го носиме. Дали имате конкретни имиња? Па види, конкретни имиња, па како ти кажам, конкретните имиња знае се, значи борачите секоја се борат за вистината. Борачите се борат за вистината. Може би јас постојано последните неколку години бев реален и го кажував сето во очи сите нерегуларности кои се дешаваат во и во Боречкиот клуб Балканец и во федерацијата. Може би нешто тоа не е одговараше на некој од луѓето во моментот што функционира со федерацијата, но за жал тоа што го јас кажував пред 6-7 години дека ќе стигне борењето, еве до тој момент стигна борењето. Значи тоа не се десило, ние да отидеме на борењето. Значи јас сум се борил, значи 15 години сум во репрезентацијата, не се десило некој ваков пораз, разбираш. Значи без разлика на што јас еве на Митров мој оправдувам повредата. Значи се дешава човекот се повредил, веќе чим отидел таму, значи бил беше на подготовките, значи е редно време да пробаше дали можеше нешто да направи или не. Ама за останатите не знам. Значи ние во моментот немаме, не можеме да го правиме слободниот стил, ние носиме репрезентативец во грчко-римски стил да се бори. А некој од нашите борачи останува. Значи, ние тај квалитет што го однесовме и од страна на русите што го донесоа тај квалитет, ние во Македонија го имаме. Немаме потреба од таков квалитет да донасаме. Или што носиме, ние не можеме да имаме репрезентативец на 125 килограми за се. Значи, прво они не може да станат државни првци. Значи, за тој човек е потрошено над 50.000 евра. Значи, јас не знам кој ќе ја носи таа одговорност, тие пари што се потрошени во борењето, го ставаат да биде стипендист на Олимписки комитет без никаков резултат. Значи, јас не можам да ги разберам уште и нема никој одговор ни да даде ни писмен, ни усен одговор посем враќањето од дури уште некои се и останале таму кога не се не врнале од борачите. Значи, тоа не знам јас, до сега не се дешавало кога разговарам, имам пријатели по Бугарија кога разговарам со нив, ја кажувам со состојбата, значи на ние е чудно. Значи Симеон Штеров прогласуван тренер, најдобар тренер, два пати на балкон, но кога разговарам со него и кога му кажувам дека нема да отпатувам, тој се сами од чуде, вика, не знам, вика, што е со тие македонците. Според вас, кој ги мати водите во борењето по долго време? Па види, тие се постојано некои си луѓе, разбираш. Во штип, значи представникот наш, вика пример Трајче Димков, требаше да застане зад нас, зад борачите, разбираш, без разлика ние дали сме биле управо или не, значи тоа е човек кој го ние кој Балканец го поддржува него, значи да биде, јас борам лично за Балканец.
Значи они си знаат наравно, од мене сваки час, значи што се јас понатаму ќе продолжам, нема да се откажам, нели, со борењето, значи прав борач. Значи ќе докажам дека не е тоа што се го е поставил. Значи Лас Вегас, имам веќе 10 години виза, можам да идам кога сакам како ни да бидам турист. Ама јас би отишол за да се борам, значи селекторот Лјузин Варнези добро знае дека браниш боите на Македонија. Значи јас се подготвував, значи имав и повреда, значи се подготвував, се борев и на изборните првенства. Едниот од Русинот се боревме на изборното првенство кој го победив, кој беше човек на тоа, значи барав преборување без разлика од 86 до 125 дури барав преборување, а да ме пуштат на било која категорија да се борам само да се докажам, значи до последен момент и тоа го немаше. Чедо Николовски, значи тој на еден од состаноците беше го најавил тоа дека Богданов бара преборување на било која категорија, тој е спремен да се со 95-6 кила се боре, да се преборува со човекот и на 125. Кога чува некој од луѓето, нема тоа се прекине и преборувањето, ништо, само што можеше ме пратија на подготовки да не бидам тука, да не знам што се дешава и кога се врнав, 3-4 дена пред тоа, господин Богданов, нема да отпатуваш, причина не знаеме, направено се пред 2-3 месеца, голема жалост, Ванчо Чифлиганец, новиот претседател, беше многу изненаден кога чу тоа, вика не знам како да ти помогнам, што да ти помогнам, јас сум дојден нов, вика во ова повеќе нема да се повтори, жалост што остануваш тука, вика. И тоа така за. Состојбите во Балканец ги дадовте вашето мислење во печатот, меѓутоа сакаме да го чуеме, бидејќи од 150 борачи некогаш кога Балканец беше имиџот заедно со Радовиќ и со Спартак од Кочани во борењето. Меѓутоа сега како се состојбите во борењето во Балканец? Значи Балканец е бил, значи горе-доле се уште кога се чуе за Балканец, значи многу луѓе се запознати со борачкиот клуб, дека тоа е традиција и тоа е традиција во Штип, значи голема благодарност во овој момент сакам да му кажам на градоначалникот и предходниот и сегашниот Илчо Захриев, значи тие постојано го помагаа во борењето, значи даваат една сума што мислам дека е добра за борењето, но тие средства никопат не стасуваат до луѓето што треба, значи до борењето, до борачите. Кај одат? Значи тие средства постојано, значи боречката сметка на Балканец постојано е блокирана, постојано е позајмици од директори, од председатели, од секретари, се некои си позајмици се враќаат, значи јас неколку пати разговарав и барав, значи викам добро, ако не можете повеќе да го водите боречкиот клуб Балканец, дајте да седнеме да разговараме, да идеме кај градоначалникот, да кажеме врнете ги печатите, значи има млади деца, значи ќе ја водеме, значи тие средства што ги дава градоначалникот, многу малку треба уште да обезбедиме за значи клубот да иде кошо треба. Какви се сега условите? Значи во моментот условите се никопат досега како што не са били, значи катастрофа. Значи струја е исклучена од 150 борачи, значи сме дојдени до 20 борачи, значи повишето играат, значи фудбал, значи има голем неред, има штрајк меѓу борачите кои се, јас ги оправдам од една страна, бидејќи 15 месеца не се земале ништо и тоа беа минимални средства што ме е дури срам да ги кажам пред јавноста да ги, значи се средства кои по 2-3 илјади денара на човек. Барате коренити промени во федерацијата и во клубот. Кои се тие коренити промени? Па значи во клубот бараме промени, значи за да бидат работите кои што треба веќе, бидејќи децата се по многу пати манипулирани и се лажни, значи тие не сакат да разговараат со управата, значи тие сакат комплетно да се отиде управата, значи бараме нови луѓе. Дали има нови луѓе решение? Види, значи по решение мора да има, значи секојпат решение има. Чим имаме поддршката од градоначалникот, значи те 80% од средствата ги покрива, значи другите 20%, јас еден период бев разговарал со одредени бизнисмени во Штип кои ме ценат и ме поштуваат, значи имав и голема поддршка од борачите кои по едно време викаат добро, зашто не ја преземеш, вика ти, значи едно време јас изјавив на јавноста. Значи добро, ако не подготвен. Да, значи сум подготвен, значи сум подготвен и јас и мојот тим што ќе дојдат. Значи тимот ќе биде некој дел од сегашни тренери што се нови тренери, значи нов проект, нови сили во Балканец, што мислам дека работата ќе се значи ќе биде многу подобро отколку сега што е во моментот. Чифлиганец. Еве, состојбата во борењето, бидејќи баравте точно преглед за состојбата во борењето. Меѓутоа, како да ја вратимо на радост од пред 20 години и инаку со вашата визија, бидејќи ќе посветиме внимание за елаборати. Еве, господин Страшо имате изготвен елаборат
да зборуваме. Рековме денеска да расчистиме со бактериите кои што го зафатија борењето, па потоа додиме на она. Накусо, да се вратиме на убавините на борењето. Накусо, визијата ваша како председател на Борачката федерација. По најкусо што може да се каже да биде малку и оптимисти пред јавноста, мора од ова зачмајана средина да излеземе, а тоа е да го вратиме борењето на спортистите, на борачите, на спортските работници. Дали е Ванчо Чифлиганец, Свети Јован Ванчо Чифлиганец, или Чедо, или Трајко Петко, не е битно председател. Значи, климата да ја ставаме во клубовето за пионерите, кадетите, младинците и останалото. Тоа што значи, ние порано, јас се сеќавам пред повеќе децени, години, ајде да биде помалку, имавме пионерски школи во сите поголеми училишта. Денеска тоа го нема. Нема ни струњача. Значи, кадетските школи, младинските школи. Тоа значи мора да живее. Клубските услови, тоа добро го рече Бобан, еве, локалната самоуправа у градот Штип, градоначалникот дава средства. Секој градоначалник што е добронамерен за спортот во општината треба да го дава. Тоа го прават и во општина Чаир. Тоа слушам дека и во Радовиш и тоа бе Радова дават. Значи секаде треба да ги мобилизираме локалните самоуправи, односно општините. Кој треба да ги мобилизира? Треба, јас еве сега како јас сакам еден кога ќе го направиме дневниот ред, програмата сето тоа, да идеме на разговор да почнеме од клубовето, од градоначалниците и до поголемите училишта кои се секогаш биле извор на таленти. Значи тоа мора да најдеме начин, облик, сега да не зборувам оти дека и емисијата прекратена. Второ, мора да продолжиме во континуитет со спортските асоциации, тоа е за агенцијата за млади спорт, многу помагат, тоа мора да тоа да го кажам, до сега бар што гледам. Значи македонскиот олимписки комитет со една поента ние еве во раководството, во тимот на Борачката федерација да трошиме, пак реков, на индивидуата спортист, борач, тренер, судија. Затоа што на нас и другите такива сегменти, судиската организација не е застарена и Господин не е. Значи, оставете. Да, да. Значи, да направиме еден таков финансов план, да има стално секој ден, секој недел, секој месец негде да се случува на планетата Земја, во Македонија, некоја активност. Еве, например, Прилеп, Неготино, Пробишти, има ентузијасти, без да знаеме ние, организират младинско, пионерско правенство, кадетско правенство. Дозволете, бидејќи, дозволете. Програмата. Значи, јас максимално со тимот на, јас не викам, со новиот тим, тие се луѓето. Не можеме ние да прашањето, против легендите прашањето, на Македонското обор. Дозволете. Значи, треба спортскиот денер да го усмериме и нови облици тоа што го правате Светската борачка организација. И се што е диво, живо и диво, што има е спремно со знање и умешност да го вклучиме, а за тоа мислам дека се уште имаме сили, па еве вклопувајќи го и експрезидатот од Чедо се да ни спадне дека ние сме волшебно стапче. Кратко, ве мола. Да. Кога ќе го закажете собранието, гледам подготвено дневен ред кој што на вистина личин на спортска асоциација и за секаква пофалба, ве молам, кога го планирате? Во октомври имате одредено термин? Прво, воредното состојбе не беше на ниво на задруга, ентузијастите спортски не можеште да ги тахне. Да. А што се однесува до редовното собрание, ние телата, сега ќе предложат клубовето. Ве прашам сега се, не може тренер. Ама, ми сега, биде. Сега ти кога е? Ма сега ти одговарам господин Трабуски. Ајде сега, телата. И толку спортисти, да, ентузијасти, иницијатори, да, сега ти ги врегаш. Значи, не ги ќе дадат не, вие ги менјавате. Сака студио. Вие сте председател, ја не сум председател на Ја се уште не сум, а ќе ти кажам. Како не сте? Председател, овде председател. Кој сака да го води стручниот совет, мора да даде програма и кои услови. Ама ја кој сака да биде тренер селектор ќе даде програма. А ние на основа на тоа ќе направиме еден финансов план оперативен кој ќе го реализираме. Не да кажеме после државата ни беше крива, агенцијата за млади спорт криви, тие. Значи, што сме се нафатиле? 9 точки имате. Значи, до крајот на октомври или најкасно почетокот на ноември, ќе излеземе со програма дали сме во состојба да излеземе од оваа состојба негативна или не сме. И сега да ти одговорам, ако нема тим клима, не сакам ни да бидам начело на федерацијата.
А јас имам оптимизам кај мене и кај тимот дали и кај можам, спортските работници. Дали можам спорти... да ветам на гледачите дека, еве, драги гледачи, при крајот на октомври или ноември, спортското студио на Сите телевизија ќе посвети уште една емисија за развојот на македонското борење, за позитивните работи кои што се во спортот, ќе разговараме и тоа ќе дадеме една оценка како треба да тренеме. Колега Михајлов, извинете вака, како новинар последен, бидејќи вие треба... Момент, Михајлов. Да, али нема да биде председател актуелен или експрезадол, ќе дојат селекторите, тренерите, ќе зборуват за како може борењето да се подигне. Јас ќе кажам, господин Чиплијанец, ја ќе кажам, во градежништвото нема врска. Се, извините, мова, да, ме викаш како спортски работник. Работи, зато не, викам, а, не, зато, ама вие, јас... Од ова плюкаме на ентузијасти, на икони, на легенди, да ви кажам, сега не може... Ме прозвај да кажам, ај, се, овде изгорев на... Не, па не можеме од вам рефлекторија, да, само давна ајде, не сум горел вака. Што е погрешно, мислите погрешно, извините. Јас, види, јас сакам да... Јас денес не сакам да зборувам што ќе направиме темето. Меѓутоа, господин Ванчо Чифлиганец, бидејќи кажавте, во договор со вас, ќе бидам ја многу искрен. 755 емисии се договоривме да расчистиме со бактериите во борењето за да тренеме на правиот пат. Повелете, господине Михајлов. Мислам, не, тоа можам ќе бидам кус гледам и секува и терминот за емисијата, да кажам. Да. Доколку тоа воредно собрание не се одржеше пред светското првенство, да се причекаше малку по светското првенство на Ванчо Чифлиганец, никој не можеше да му конкурира за председателската функција, дури јас пред 3-4 години во Радовиш на еден македонски бисер. Ванчо, што не станеш председател? Бе, не е време, не знам, ќе видам. Сите бевме за него и бев изненаден, бидејќи се движам во тие кругови како новинар, која стигнува информации и емисари низ Македонија да го протежират Ванчо Чифлиганец. Па викам, за Ванчо Чифлиганец ли треба да оди некој да, да се консултира со Струмица, така, со Сократ или со не знам кој. Веднаш ќе си биде председател, меѓутоа, сето тоа да беше изведено на еден помирен начин, да дозволевме старото раководство да го заврши светското првенство. Ако го завршеше старото раководство светското првенство, оваа емисија ќе имаше сосема подруга насока. Ке дадевме куса оценка, еве сме киксирале, и сега не, што гледачите ќе оценат дали е добро или не. И да кажем не. Уште нешто, дека и ова не е крај на светот, не, не е катастрофа. Гледачите ќе оценат. Ке ги подсетам, љубителите на борењето, 1979 година на Европско првенство немавме пласман во Пријевице меѓу 8-те, а Олимпијадата во Москва беше следната година. Следната година направивме тимче, резултати и Шабан се иди освои господин Михајлов. Ајде да се подсетиме, значи, на една убава работа. Режија, ве молам да се подсетиме на радостите на борењето. Еве поздрав и честитка за големиот успех од Милан Ерцеган до нашиот председател. Стигнуваат честитки од сите страни. Ова е успех, голема победа, еве сега си честита и главните луѓе во борењето, посебно во Гучи Мјака, Ванчо Чифлиганец и Кирчо Кусидов, ударна двојка, која многу стори за развојот и афирмацијата на борењето. Еве го и конечниот пласман, Гучи Мјака од Европа, светски шампион. На второ место Девид Шулц од Америка, на трето Риверс од Африка и четврти Нихон од Јапонија. Тоа е конечниот редослед во првиот светски интерконтинентален куп. Ова ќе остане вечно запишано во светската борецка историја, а со златни букви запишано во македонската спортска и посебно борецка историја. Ова е успех за почеш, успех кој значи многу за нашето борење, за нашиот спорт, за нашата држава. Успех кој потврдува дека имаме сили за големи подвизи, имаме сили да се искачиме на светскиот врв, како што тоа еве во овие моменти го направивме овде во прекрасната спортска сала во Радовиш, пред оваа прекрасна публика, која одлично го познава борењето. Еве ги трофеите што ќе бидат доделени на екипите, на капитените,
на најуспешните клубови во светот. Оној првиот со знакот на Фила ќе го добие новиот светски клубски првак, екипата на Бучим Јака. Еве ги нашите шампиони, предводени од тренерот Димче Ангелов, Златко Соколов, Никол Чока, Лајдијев, радосен, среќен, Тони Танчев и натаму сериозен, Васе Спасов, Костадинов, Миленов, Агаев, Пенев, Куртанице, Жилцов, го гледате последен во бројот. Е, ова, драги гледачи, го бараме од вас, го бараме од Борењето, овие радосни мигови кои што пред 20 години ги доживеавме во Радовиш, се потребни во сите спортови. Само на ваков начин можеме да кажеме дека Македонија ќе ја бива во спортот или нема да ја бива. Мораме да рачистиме со реков пред малко со бактериите кои што го загрозуваат македонскиот спорт. Ако не рачистиме со нив, верувајте, ќе ни биде болен спортот. А да ја завршиме ова емисија, ја ќе се заблагодарам повторно на гостите во спортското студио, ќе завршиме со една убава песна, бидејќи на крајот на секоја година спортското студио на сите од телевизија на најуспешните им доделува златен Оскар за трудот, за пота, за афирмацијата, за се она што го прават за нашата држава. Драги гледачи, вечерва беше бурно во спортското студио, верувам дека страстите ќе се смират, меѓутоа верувам дека ќе бидеме искрени и честни со се она што сакаме да го направиме за македонското борење, за македонскиот спорт. Сите од телевизија, спортското студио е отворено за сите спортски работници, спортисти и за вас, драги гледачи, кои што имате искрена намера за подобрување на македонскиот спорт. Без разлика кој е, како е, на која функција, не замеруваме, но ќе бидеме критизери на она што го прават лошо за спортот. Нека се и тие самите приспитат, верувам дека со убави примери, со убави програми, можеме тоа да направиме.